Стојам сам, стојам сам и сега јас ти признавам дека без тебе не можам да живеам. Панчо, демек, прости ми, Господе, грешев. Господ, демек, враќа. Знам, ти ги слушав песните, сакав ради нив потоп пак да направам, да ве сотрам сите. Као, многу браво за твитот. Не знам што е полошо, статусот на Панчо од 3 километри за како направил добро дело или коментарите „Браво, легенда“. Димче Бате, дој на журче, некој ќе те частам пиво и карта слободно. А верувам дека доаѓаш. Панчо е ВМРОвско ќељаво говно. Е, ќељав сум, ама ВМРОвско не сум, јеби. Не ти треба талент, видете го Панчо. Па, hard work over beats the talent. Увек. Панчо и ДНК ќе пеат во Штип. Не Панчо и ДНК, кретено. ДНК. Дечково има лапнато толку државни пари, што дури и министер на ДУИ ќе поздрави. Тиквар, па нормално, знаеш, си го гледал Робин Худ, јеби га, зимам ја од богатите, давам на сиромашните, за разлика од тебе, кретено. За да добиеш дозволу да отвориш диско, мора да потпишеш договор у кој стои дека Панчо, ДНК и Кукулеле сваку втору неделю доаѓа. А не, ова дека Панчо ДНК доаѓа. Панчо, па да, ова може мисли како диџеј. Панчо ДНК, како игра чочек, за пари пред тунел ќе го има по новини три недели. Бате, а јеби га, као да ти објаснам што сум, што тоа го правам многу, многу спонтано, а пари никој не ми дал за да играм пред тунел, јеби га. Изгледа тие дебили што отвараат тунели со чочеци, а не даваат тие пари и трошоци, колку и да си 1000 евра да коштало да дае негде, на пример тебе као исфрустрирана душичка, ќе било многу поокеј, знаеш. Па, гледај, ја ги поздравувам и тие што пишуваат негативно и тие што пишуваат позитивно. Нормално не може секој да те знае у душа, не може секој да знае како размислуваш, не може да ти ја знае секој она твоја страна, и саркастична, и иронична, и хумористична. Така да, ако не пишуваат, онда ќе има проблем со мене. Знаеме дека не сме тоа веќе што сме. Јас сум увек тој умешан што сум умешан у некакви сплетки. Андреа мудро ќути, ама е поинтелигентен од мене и сите вас заедно. Така да, мене добро ми иде, сите тие кои се исфрустрирани на Твитер, може да имаат и лоши телефони, може да се оправдат кај мене, те кумангес ќе направам, ќе им купам iPhone побрзо да иде. Знаеш како иде работа, ти реков ја, hustle beat the talent и еби га, на крај крајева, има се, може се. И многу ми е драго што си има за да помагам на сите оние кои не можат и се надевам сите оние кои 20, 30% би помогнале колку што јас и Андреј, и ете, ја лично, помагаме на и со поголеми и со помали гестови на луѓе, онда Македонија ќе биде многу подобра земја. Да, реков и у последната објава што ја напишав, да баталите политика, да нема да живееме 200 години, да ширите многу повеќе љубов и позитивна енергија, а дефинитивно политиката успеа, тоа им беше целта, да не разделат како луѓе и време е да си ги чукнете главите, без разлика дали пееме ние како ДНК за ВМРО или за СДС или за ДУИ, едноставно јасна порака испраќам, нас ние заработуваме од тоа, не поддржуваме никој, не сме партиски определени, зимаме пари и дај Боже да им ги земеме сите, пошто тие се ваши пари, ние ги зимаме и ги даваме на друго место и твориме музика. Ме сака. Стојам сам.